Тротуарот на улицата Страшо Ербапчев во близина на Стишанска чешма е во лоша состојба и го отежнува движењето на граѓаните. Истовремено, недовршена е и заштитната ограда во правец на Обшта болница, што е дополнителна опасност за пешаците. Целата оваа делница е долга само околу 150 метри, но е една од најфреквентните, затоа што е единствена пешачка врска за голем број граѓани од овој дел на градот. Затоа тие и бараат локалната власт да реагира и да спречи да дојде до несакани последици. Деца минат, стари луѓе минат, да може да се подпретнат за оградата. Тука потребна е ограда да стаја, пошто мали деца минат, може да паднат од страната. Треба да се оградата продолжи до трафиките, горе до бараките, да се за безбедност, тоа е добро. Да гледа се дека е лошо бреке доле, да се продолжи натака до брдо болница, до моста. Граѓаните рекоа дека неколку пати биле сведоци, кога се случило деца на враќање од училиште да паднат од подпорниот ѕид, но за среќа се завршило без сериозни последици. Нивните реакции како прашање се најдоа и на една од последните седници на Советот на Обштината, при што беше ветено само делумно решавање на проблемот. Тротуарот кај Страшо Ербапче е забележан, односно после Стришанска чешма, е забележан и од наша страна. За жал, оваа година не е предвидено. Меѓутоа ќе има приоритет во наредниот период. Оградата беше поставена, уништена е оградата, можеме ќе ја направиме можно брзо. Димитровски рече дека минатата година на повеќе локации во градот биле поставени околу 1800 метри заштитна ограда, така што од општината ќе реагирале секаде каде што постои таква потреба. Сепак за реконструкција на тротоарот биле потребни повеќе финансиски средства, поради што би требало некој друг приоритет да се одложи за да се интервенира на овој дел од улицата Страшо Ербапче. Додека да стигне на ред за поправка, граѓаните ќе мораат со внимателност да се движат по тротоарот или пак да користат алтернативни правци за да стигнат до своето одредиште.